Социјалдемократската младина на Македонија ја поддржува иницијативата на младите, на студентите, Белиот дворец зад мене да стане студентски дом. Одлична е можноста, откако ќе се заплени овој имот и пресудата ќе стане правосилна, да се отвори јавна дебата и овој луксузен дворец да се остапи на идните академски граѓани, на студентите од внатрешноста. Откако ќе се отвори јавна дебата, да се разговара помеѓу сите студенти и сите млади, Социјалдемократската младина стои зад овој предлог за дворецот да стане студентски дом. Социјалдемократската младина смета дека студентите заслужуваат студентски дом во строгиот центар на Скопје.